Good evening, this is Peter Bartkowski on 2NUIFM 103.7 in Newcastle and Hunter. Coming up is the Macedonian radio program. Please stay with us. Добро вечер, почитувани слушатели. Бидете поздравени од мене Петце Вртковски и на сите ви посакувам топла, убава заедничка вечер со вашите најблиски во придружба на нашата македонска радио програма. Вечерва имате прилика да слушните најнови сообщенија од Ньюкасл и околината, поважните вести и од Македонија. За сите горе наведени редоследни програми, со вас е вашиот уредник и водител на македонската радио програма Петце Вртковски. Тоа беше младиот гајдаджија од Демихисар Петар Ангелевски. А сега да продолжиме со вашите сообщенија. Ново сообщение од Управниот одбор овде во Ньюкасел се организира да се гледа филм Mocking of Christ, Ругање со Христос, од режисерот Јани Бојаджи. Овој филм ќе се гледа овде во Ньюкасел во шопинг центарот Котара, киното. И тоа во понеделник на 28 јануари со почеток во 5:30 сатот после пладне. Ќе има и македонски јадења и пијалок. И во 6:30 часот ќе почне филмот. Ова е за возрасни од 16 години постари. Сите сте добро дојдени за овој многу популарен филм. За тикети јавете се кај Симона Јоргиевска на 04-31-97-4167, кај Саше Стојчевски на 0408-490-148 и кај мене Петце Вртковски на 0411-673-073. Нешто за филмот. Австралиската публика позитивно реагираше на најновиот филм на Јани Бојаджи, Ругање со Христос, кој премиерно беше прикажан во театарот Јан Јин во Мелбур минатиот петок. Директорот Бојаджи изрази искрена благодарност до заедницата и истакна дека публиката реагираше токму онако како што очекувал, до последниот детал од филмот. Филмот ќе биде прикажен во
Сиднеј на 25 јануари, Нјукастел на 28 јануари, Бризбен на 2 февруари, Перт на 9 февруари, како и Камбера, Вулунго, Аделајд, кон средината на февруари и во Джелонг и финалето прикажување во Мелбур во очекување на потврда. Исто така имаме ново сообщение од председателот на управниот одбор овде во Нјукастел, Саше Стојчевски. Имаме голем интерес за отворање на македонско школо за деца од 5 години постари во нашата македонска сала повторно. Сите заинтересирани за децата за македонско школо, јавете се кај Саше Стојчевски на 0408-490148, што побргу да можеме да се регистрираме и да се почне со настава во месец февруари. Исто така, почитуваме родители на младите играорци од Нјукастел Стив Наумов. Ве обавестуваме дека играорците се враќаат со тренинзи во петок, 1 февруари, од кореографот Добре Колевски. И уште едно сообщение за сите погреби во црковната сала во нашата Црква Света Богородица овде во Нјукастел. Црковниот одбор ги спрема сите потребни работи околу припремање за ручекот и сервирање на истиот. За повеќе информации јавете се кај Џони Линковски на 0437-545456, кај Ристо Веловски на 0414-296910, кај Саше Стојчевски на 0408-490148. Исто така, кај овие членови може да се јавите ако ви треба нешто салата и за некои веселби и други потреби. А сега нешто одиме со понови вести од Македонија. СДСМ се плаши од граѓаните кои го прочита и затоа не се осмелува да го прифати предизвикот и да излезат на предвремени парламентарни избори. СДСМ знае дека со техничка влада нема да може да фалсификува и да мести тендери обвинуваат од ВМРО ДПМН. СДСМ беа од соочување со граѓаните и сака уште 2 години власт, злоупотребувајќи го буџетот за богатење на поединци. Власта не ја почитува волјата на граѓаните и извршува незаконски неуставни действија со објавувањето на законот за двојазичност во Службен вестник. Талат Џафери, директорот на Службен вестник, и сите останати кои ги прекршија законите, ќе одговарат. Власта ја блокира еднината на Македонија, која со вакви правни преседани се затрупува во кривични дела секој ден. За да има демократија, треба да се почитува правото, затоа што тоа е рамка на успешно функционирање на државата како целина. Демократијата е единствено остварлива доколку се почитуваат правата на граѓаните. Процедурите според кои се носат законите и законското работење на институциите, без тоа СДСМ и ЗАЕВ можат само да сонуваат дека ќе однесат Македонија во Европската Унија и во НАТО. Граѓаните не ги заборавија многубројните изјави на ЗАЕВ со ветувањата дека на Македонија нема да и се случи двојазичност. Граѓаните на избори ќе знаат да проценат кој навистина ја погазува волјата на мнозинството, се вели во реакцијата на опозицијската партија ВМРО-ДПМН. Грчкиот премиер Алексис Ципрас денеска пред пратениците изјави дека одлучил да стави крај на 27-годишниот спор за името со Македонија и дека сака да ја искористи оваа огромна прилика и покри политичката цена која би била платила неговата влада, пренесуваат тамошните медиуми. Ципрас пред членовите на парламентот денеска застана во одбрана на договорот за нормализација на односите со соседна Македонија во пресрет на утрешното гласање за недоверба на грчката влада и по оставка на лидерот на независни Грци Панос Каменос, кој си замина од владачката коалиција токму поради договорот. Ципрас, како што пишуваат медиумите, се очекува на утрешното гласање да ги добие потребните број гласови. Во тој случај тој ќе предложи ратификација на договорот со Македонија во последните неколку дена, пишува IP. Македонија веќе го исполни својот дел од договорот, го ратификуваше договорот и гласаше измени на уставот за промена на името. Да продолжиме нешто и за здравјето. Испробајте супер трик кој ќе се ослободите од главоболка за само 2 минути. Луѓето кои страдат од главоболка и
мигрена знаат колку е убав животот без нив. И додека таблетите делуваат како најдоброто и најбрзото решение за болка, на интернет се појави еден интересен трик како да се ослободите од главоболката без лекови само за 2 минути. Јутјуберот Камил Возврскиво е креатор на видеото кое сега има повеќе од 4,5 милиони прегледи, а во истото објаснува како да го постигнете тоа. Тајната е во визуализација на главоболката. Дајте и боја, величина, облик и место. Ако се фокусирате на тоа, ќе замислите како болката станува се помала, се додека не исчезне во целост, објаснува Камил. Видеото го коментирале над 27.000 луѓе. Го гледам видеото секој пат кога имам главоболка и го препорачувам на секого. Ви благодарам. Ова е веројатно 15-ти пат кога го гледам видеото, секој пат ми помага. Зошто ова функционира? Потполно сум збунет. Се само дел од коментарите кои се појавија под видеото. Иако Риско тврди дека овој трик делува, доколку имате чесни главоболки, обратете се кај вашиот лекар. Ако сакате да пиете чисто црно кафе, можно е да сте психопат, а еве зошто. Омиленото кафе има поврзаности со одредени психолошки карактеристики, покажало австриското истражување. Оние кои сакат благо кафе обично се пријатни и љубезни. Ако сте излегле со некој кој пие чисто црно кафе, може би треба да се завртите и да си заминете, пишува Ригас Дигас. Истражувањето спроведено од Универзитетот во Австрија покажало дека постои поврзаност меѓу најпосакуваното кафе и човечките карактеристики. Се испоставило дека чистото црно кафе најчесто го пијат луѓето со психопатски и садистички тенденции. Истражувањето е спроведено на 1000 луѓе. Ги испитувале кој им е најдраго кафе и спроведувале психолошки тестови на кои може да се покаже нарцизам, садизам, психопатија и агресија. Садистички и психопатски карактеристики покажале и луѓето кои сакаат горко. Тие кои сакаат благо кафе или кафе со млеко и други благи вкусови, генерално се склони на согласување со мислењата на другите и се истакнува во симпатичноста, соработка и љубезност. Истражувачите од Универзитетот истакнува дека најизразена е поврзаноста помеѓу горката храна и секојдневниот садизам, а тие сметаат дека таа состојба станува се почеста. Во кукуш воден ли
pesni gordo peme. Što me
ćeše da dojdiš, saka samo nešto da te prašam, da li misliš so mene da odeš, ili misliš samo da me lažiš, ti mi reče se ušte si mala, ti mi reče se ušte me saka. Vide tvoje, samo nemoj mene da me lažiš. Ja ste molam istina da kažiš. Ti mi reče se ušte si mala, ti mi reče se ušte me sakaš. Ja sti velam de kake te čekam, ej devojče od moja tamala. Ti mi reče se ušte si mala, reče se ušte me sakaš, ja sti velam de kake te čekam, ej devojče od moja tamala. Srce ke te vide, koga niš dvor tebe ke te vidam, sakaj samo so tebe da bidam. Ti mi reče se ušte si mala, ti mi reče se ušte me sakaš. Ja sti velam de kake te čekam, ej devojče od moja tamala. Reče se ušte me sakaš, ja sti velam de kake te čekam, ej devojče od moja tamala, ej devojče od moja tamala. Tebe malečka, ja zamrazim ljubov ta. Ej, devojko, ej, ej, devojko, ej, ti me napravi prv pijanica. Ej, devojko, ej, ej, devojko, ej, ti me napravi. Snošti mi na pokraj tebe, ti stoješe sodru, grena glava me pogledna, solzi roneše za mene. Ej, devojko, ej, ej, devojko, ej, ti me napravi prpijanica. Ej, devojko, ej, ej, devojko, ej, ti me napravi prpijanica. Thank you.
ќе продолжам јас да пијам, дури тебе да те не земам, се заради тебе малечка, ја изгубив младоста. Ей, девојко, ей, девојко, ей, ти ме направи врпијаница. Ей, девојко, ей, девојко, ей, ти ме направи врпијаница. Тоа беше младиот Дамјан Стојановски, син на Војо Стојановски. Да слушниме уште една негова песна, кој доаѓа овде во Нукастел во месец март.
ќе најавиме во наредните програми за повеќе информации околу тој концерт. А сега да слушнеме уште една песна од Дамјан Стојановски. Песната носи наслов «Ај со Господ напре во иднината». Било се на светот, ама едно не. Име да им смета на соседите. Европа да гледа и премолчува, иако ја знае цела вистина. Европа да гледа и премолчува, иако ја знае цела вистина. Ај со Господ напред во еднината, и да си ја чуваме татковината. Ама мора еднаш да се спотиме, само така име ќе сочуваме. Ај со Господ напред во еднината, и да си ја чуваме Македонија. Ама мора еднаш да се спотиме, само така име ќе сочуваме. Земја стара би близка, помлада е само од сонцето. Кај минале војски царства пагале, ама македонците останале. Кај минале војски царства пагале, ама македонците останале. Ај со Господ напред во еднината, и да си ја чуваме татковината. Ама мора еднаш да се спотиме, само така име ќе сочуваме. Ај со Господ напред во еднината, и да си ја чуваме Македонија. Ама мора еднаш да се спотиме, само така име ќе сочуваме. Чуваме Македонија.
ќе сочуваме. Почитувани слушатели, да ги проследиме уште една сообщенијата од Нјукастел и околината. Ново сообщение од управниот одбор овде во Нјукастел се организира филмот Mocking of Christ, Ругање со Христос, од режисерот Јани Бојаджи, да се гледа овој филм во Нјукастел, во шопинг центарот во Котара, киното. И тоа во понеделник на 28 јануари, со почеток во 5:30 сатот, со мал појадок и пијалоци до 6:30. После 6:30 ќе почне филмот. Ова е за возрасни од 16 години постари. Сите сте добро дојдени. За многу овај популарен филм. За тикети јавете се кај Симона Георгиевска на 0431974161, кај Саше Стојчевски на 0408490148, исто и кај мене Петце Вртковски на 0411673073. Еве нешто за филмот. Австралиската публика позитивно реагираше на најновиот филм на Јани Бојаджи, Ругање со Христос, кој премиерно беше прикажан во театарот Јан Јен во Мелбур минатиот петок. Директорот Бојаджи изрази искрена благодарност до заедницата и истакна дека публиката реагираше токму онака како што тој очекувал, до последниот детал од филмот. Филмот ќе биде прикажан во Сиднеј, Нјукастел, Брисбен, Перт, Камбера, Волонг, Аделајд, Джелонг и финалното прикажување во Мелбур во очекување на потврда. Значи, сите сте добро дојдени за филмот понеделник 28 јануари во Котара, шопинг центарот, киното. Во 5:30 ќе има мал појадок и во 6:30 ќе почне филмот. Исто така, друго сообщение од председателот Саше Стојчевски, дека има интерес за отворање на македонско школо, повторно овде во Нјукастел, за деца од 5 години постари во нашата македонска сала. Сите заинтересирани, јавете се кај Саше на 0408490148, што побрзо, за да можеме да се регистрираме и да се почне со настава во месец февруари. Исто така, почитувани родители на младите играорци од Нјукастел Стив Наумов, ве обавестуваме дека играорците се враќаат со тренинзи во петок 1 февруари од кореографот Добре Колевски. И уште едно сообщение за сите погреби во црквата Света Богородица овде во Нјукастел. Црковниот нов одбор ги спрема сите потребни работи околу припремањето на ручекот и сервирањето на истиот. За повеќе информации околу ова јавете се кај Џони Линковски на 0437545456, кај Ристо Веловски на 0414296910, исто кај Саше Стојчевски на 0408490148. Исто така, на овие мембери може да се јавите за салата ако ви треба за некои други веселби и други потреби. А сега одиме со поважните вести од Македонија. Мицкоски најави иницијатива предуставниот за законот на јазиците и учество на председателските избори. Председателот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски вечерва изјави дека со денешното објавување во Службен вестник на законите за јазици и за ратификација на договорот од Преспа, премиерот Зоран Заев и председателот на Собранието на Република Македонија Талат Џафари извршиле атентат врз Македонија. Противуставното подпишување на законот за јазици денеска доби продолжение кога директорот на Службен вестник објави указот. Со тоа пред себе се создадо алиба дека законот е во употреба и правосилен, вели Мицковски во отворено студио на телевизија Алфа. Според него, ова е кривично дело и подсети дека партијата ќе поднесе кривични пријави, како и иницијатива за проверка на уставот, на уставноста на законот пред Уставниот суд. Очекува дека ако Уставниот суд постапува по правото, законите и уставот, ќе го прогласи овој закон за неуставен. ВМРО-ДПМНЕ, рече тој, нема да ги
бойкотира председателските избори и оцени дека изјавата на генералниот секретар на партијата била погрешно протоколувана и намерно спинувана. Воедно побара од председателските истовремено да се одржат и предвремени парламентарни избори. Убеден сум дека ВМРО-ДПМН ќе победи на председателските избори и дека идниот председател на Република Македонија ќе биде предлогот на ВМРО-ДПМН, но јас инсистирам заедно со председателските во исти трошок да не се трошат дополнителни средства до година, еве денеска се појави 21 април, како можна дата да се организираат и предвремени парламентарни избори. Она оправдување дека реформите ќе застанеле не држи, оти секако парламентот нема да функционира за време на председателските избори. Ајде заедно со они во исти пакет да направиме предвремени, па за следните локални 2021 година, таа влада што ќе се формира да може да се размавне, да има доволен период од 2 години да ги направи сите можни суштински реформи кои се необходни, рече Мицковски. Тој оцени дека актуелната влада во изминатите 2 години не спровела никакви реформи во судството, здравството, образованието и економијата, која, како што рече, е катастрофална, а според сите најави, смета дека ова година нема да добиеме датум за преговори во Европската Унија. Поранешниот уставен судија Ивановски тврди дека Законот за јазици е противуставен. Законот за употреба на јазици без потпис на шефот на државата не може да се смета за донесени, вели поранешниот уставен судија Трендафил Ивановски. Предупредува дека со ова законско решение уставот беше прекршен уште една година кога собранието го усвои без две третини мнозинство. Според Ивановски, Уставниот суд треба да постапи по собствената иницијатива и ако се води според прописите во највисокиот правен акт, законот за употреба на јазици ќе биде укинат или времено стопиран. Речи си и став има и професорката Каролина Астерут. Джафери флагрантно го повредува уставот, тоа е правно насилие на исти рамништа како оние со физичкото во собрание, а реакцијата треба да биде игнорирана и бойкот за овој закон незакон кој не е контроверзен, туку апла повреда на раковен и уставен, како и на други уставни одредби, пишува Астетут на социјалните мрежи. Нема ништо спорно во објавувањето на закон кој е легално донесен во собранието место, смета професорката Мирјана Најчевска. Државен удар е неподпишувањето на овој закон од страна на председателот на државата спротивно на уставот. Председателот кој го крши уставот треба да биде тргнат од функцијата од страна на Уставниот суд, пишува Најчевска, и покрај ваквите ставови на универзитетските професори, дали уставните суди ќе постапуваат по собствена или по граѓанска иницијатива, од уставен вела дека е се уште рано да се каже. За евентуално пристигнати пријави ќе информираат во текот на следните денови. ВМРО-ДПМН најавува кривична одговорност. Џафери не чествува вина за објавувањето на законот за јазиците, кривични пријави за собранискиот спикер Талат Џафери и директорот на јавниот предпријатие Мартин Костовски за злоупотреба на службената положба најавуваат од опозицијската ВМРО-ДПМН. Од партијата на Христијан Мицковски оценува дека Џафери и Костовски постапиле незаконски со тоа што ги објавија законот за употреба на јазиците и ратификација на погодбата од Преспа во Службен весник без подпис на указите од председателот на Ѓорги Иванов. ВМРО-ДПМН смета дека законот за двојазичност е противуставен, барат бойкот за неговата примена. Дека има основ на кривично гонење на Џафери и Костовски смета и председателот Иванов. Според него, објавата на двата закони без неговиот подпис на указите е противуставно. Ова е момент кој ќе покаже дали во Република Македонија постои уставен суд, дали функционираат обвинителството, дали има независно судство и дали постои владење на правото. Се прашувам дали високите представници на меѓународната заедница кои ја поддржуваат ова владина коалиција ќе се јават и ќе го поддржат овој начин на донесување на закони. Стои во писмената изјава на шефот на државата Ѓорги Иванов.
шефот на државата една година одбива да го потпише законот за употреба на јазици, а 6 месеци ратификацијата на договор со Грција сметајќи ги за противуставни. Џафери не чувствува никаква одговорност за објавите на законите само со неговиот подпис. Секој е должен да го прочита уставот и законите и ова институција која е со закон овластена да ги објавува прописите на Република Македонија, своето работење секогаш го остварува на рамките на уставот и законите и само ја исполнува уставната обврска. Стои во соопштението од Службен весник. Од владата ја поддржува одлуката на Џафери. Иванов беше должен да го потпише указот за прогласнување на двата закона, а кога тој одлучува да го крши уставот, неопходно да се преземат мерки кои се во согласно со уставот за да продолжи да функционира парламентарната демократија, соопштение од владата. Објавата на законот заедно со законот за ратификација на договор со Грција е целосно согласно законите. Сметаме дека Иванов и ВМРО ДПМН треба да се надминат и да бидат први кои ќе напишат ВМРО ДПМН пред нивното седиште и на албански јазик, смета Груби. Двата закони, откако вчера попладне беа подпишани само од страна на Џафери, денеска се објавени во Службен весник. На местото каде што треба да стои подписот на претседател Иванов, ставена е фусноса во која има објаснување дека поради неисполнувањето на обврската на претседател Иванов да го подпише указот, собранискиот претседател ги испраќа законите без негов подпис. Со законот за употреба на јазиците покрај македонскиот и албанскиот јазик станува службен јазик на целата територија. Двојазичноста ќе се применува во сите државни институции, јавни предпријатија, агенции, дирекции, но и во Уставниот суд, судските постапки во изборниот процес, во личните документи, ознаките во полицијата и одбраната. Рокот за да почне примената на законот е 6 месеци. Доколку органите не ги почитуваат одредбите на законот, ќе се соочи со глоба во износ од 4000 до 5000 евра. За примената на двојазичноста ќе се грижи посебен инспектатор. Почитувани слушатели, тоа беше крајот на вечерашната македонска програма и на сите ви посакувам добро здравје, многу среќа и голем успех до идната сабота во истото време. Пријатна вечер, добар прием и пријатно дослушање од мене Пеце Вртковски. You have been listening to the Macedonian program on 2NUIFM.